Здружението Етно Ризница го возобнови најстариот детски музички фестивал „Распејано детство“, кој датира 45 години. На синоќешното 16-то издание на фестивалот, кој е меѓународен, а се одржа во Центарот за култура, покрај дечиња од Куманово, Скопје и Крива Паланка, настапија и најмалите од Бугарија. Градот Куманово секако дека заслужува да има еден ваков фестивал, посебно што, нели, на децата светот останува. Здружението Ризница има амбиција и сака да ја продолжи традицијата, посебно што се работи за нашите најмили. Има редица на наши уметници кои се заслужни за еден ваков фестивал, а јас и како претседател на Здружението Етно Ризница од Куманово, овде вечерва ви ветувам дека овој фестивал има амбиција да прерасне во традиција и секоја година да го одржуваме во месец мај. Фестивалот „Распејано детство“ за првпат бил организиран во 1976 година, а тогаш зад него застанале Борис Христовски, маестро Миодраг Божиновски, Мичо, Зијадин Исмаили, Томислав Златановски и Ѓоко Симоновски, зад кои била и Културно-просветната заедница на Македонија, како и писателот Среќко Поповски, еден од првите учители во Куманово. Имал девет изданија, па мала пауза. Повторно се возобновил во 1999 година во организација на тогашниот Дом на пионери, кога се одржале шест изданија. Главен покровител на овогодинешното издание на фестивалот е градоначалникот на Куманово.